Добро вечер. Двојната изборна победа на ВМРО-ДПМНЕ е носи тектонска промена на политичката сцена во земјава. За незините вистински размери и последици ќе треба да почекаме, но некои работи се известни или речи се известни, а тоа е дека Гордана Силјановска-Давкова во вториот обид станува председателка на државата, а Христијан Мицковски исто така во вториот обид станува премиер. СДСМ и ДУИ пак, како што стојат работите, одат во опозиција. Во ова издание на емисијата 360 степени, подетално ќе се занимаваме со тоа како изгледаше изборната ноќ, а ќе се обидаме и да ги анализираме изборните бројки, пораките и импликациите од нив. Подоцна наши гости, како и пред две недели, ќе бидат универзитетските професори Владо Бучковски и Александар Спасеновски. Пред разговорот со нив, преку сториите на нашите екипи, ќе ве пренесеме во и пред штабовите на главните актери. Почнуваме со ВМРО-ДПМНЕ и нивното славје. Репортер е Михал Милошевски. Со марш од седиштето на партијата до площад од Македонија, патриотски песни и говор на лидерот Христијан Мицковски заврши славјето на ВМРО-ДПМНЕ за двојната победа на изборите. Македонија е слободна и Македонија ќе биде вечна. Сите тие кои што мислеа дека можат да ја ограбат Македонија, да ја понижат, да ја уништат, денеска завршија на буниште, а наборно и ќе одговарат. Симпатизерите во екстаза со часови ги пееа песните кои одбележаа кампањата. Ова беше кулминацијата, но како започна изборната ноќ во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ. Среќа што зградата има голема настрешница, па на собраните можеа да се засолнат од попладневниот дожд. Сигурно че има цензус што биде многу над 40%, така да веќе со сигурност можеме да кажеме дека Македонија ќе има нов председател и сигурно тоа ќе биде во ликот на професорката Гордана Силјановска-Давкова. Понаќе чулев дојде Илија Димовски, кој ни повтори како ќе ги бараат партнерите за влада. Мислам дека ВМРО-ДПМНЕ беше многу јасна во таа смисла, дека секој кој што направил криминал од голем карактер, од било каков карактер, воопшто не треба се надева дека ќе влезе во коалиција со нас. 15 минути по затворањето на кутиите, серијата пресконференции почна идентично како и пред две недели. Добрата вест е што ДУИ изгуби дупло. Бојкотот не им е успешен, и ДУИ е сосема известно дека оди во опозиција. И додека се анализираа податоците од изборите, гладта во Христо Татарчев се гаснеше со понекоја пица. Во меѓувреме започна да расте бројот на симпатизери кои го полнеа платото. Пристигнаа и членови на ВМРО-ДПМНЕ од старата гарнитура и коалициони партнери, постари и понови. Ведрото расположение кај подпредседателот Владо Мисајловски беше показател дека ВМРО-ДПМНЕ води пред опонентите и во трката за председател и за места во парламентот. Се гледа дека вреди не бојкотирали и можевме да ги видиме дека они имаа веќе и доста слики кога гласаа, се покажуваше дека гласаа за двата изборни циклуси, тоа можеше да се види за разлика од ДУИ каде што некој од нив покажат веливчиња, некој покажуваше и се силеше дека не треба да се гласа. Водството се зголемуваше, што дискусијата за нова влада ја правеше се порелевантна. Секако дека ДУИ мора да замине во опозиција, СДСМ мора да замине во опозиција, наш префериран партнер е Влен, односно Вреди. Коалиција со нив, со кој што би сакале да ја трансформираме Македонија, односно да го донесеме тоа долго очекувано владење на правото, да го подобриме животниот стандард на граѓаните. Малку пред 23 часот, во пресцентарот во победничка атмосфера, беше дочекана кандидатката за председател на државата, Гордана Силјановска-Давкова. Има ли поголема промена од таа за прв пат во оваа државичка држава? Жена да стане председател. Има ли поголема инспирација за умните жени? Нема. Додека таа говореше, атмосферата се вжешти, но не поради еуфоријата, туку поради слабата вентилација. Додека внатре беше тивко во очекување на говорот на лидерот, надвор славјето беше во полнек. Заиграа тапаните и зурлите.
а со нив и френетичните приврзаници кои не штедеа пари на музичарите. И се беше подготвено за обраќањето на Мицковски. Го очекуваа и кадри од поранешното раководство. Поразени се и предавствата, поделбите. Тие стотина луѓе од Демократската унија за интеграција и СДСМ, кои мислеа дека се господари на нашите животи. Нив денес ги боли главата, има и зошто. Ќе одговараат до последниот. Секој кој направил криминал и спровел корупција. Мицковски повтори дека за партнер ја преферира опозицијската коалиција на албанците. Но... Ние имаме намера со сите опозицијски партии кои што настапија на новие избори да разговараме и да видиме што е тоа што може да биде наша точка на поврзување. Тоа не значи дека сите тие би биле дел од едната влада која што ќе предводи коалицијата Твоја Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Надвор се славеше со шаренило од знамиња, на кое му се придружија и Мицковски со соработниците. Веќе се знаеше дека славијето ќе се пресели на плоштад од Македонија. Низ преминот кај Министерството за труд, преку рекорд каде една лента беше блокирана од паркирани автомобили, челниците на партијата се упатија кон зборното место. И покрај силното обезбедување, најупорните ноѓаа начин да дојдат до фотографија со лидерот, како спомен за големата изборна победа. Победата на Силјановска Давкова значи дека на 12 мај, кога истекува 5-годишниот мандат на председателот Стево Пендаровски, ќе се случи и примопредавање на функцијата. Пендаровски синојка, како и пред две недели, резултатите ги чекаше во хотел, а раководството на СДСМ во партиското седиште. За атмосферата и пораките кај поразените од Славица Филиповска Иванова. Капките дожд во вировите пред партискиот штаб, како да беа најава за изборниот потоп на СДСМ. Тоа беше тема и за новинарите распоредени на задача на Бихачка, уште на затворањето на гласачките места. Имавме мирен, достоинствен и успешен изборен ден. Изборите беа фер и демократски. А председателскиот кандидат, поддржан од СДСМ и коалицијата Стево Пендаровски, и овој пат беше на неутрална локација, во хотелот Александар Палас. Разбравме дека Пендаровски веќе пристигнал, па тргнавме да побараме некој негов поддржувач. Hello. Тогаш не пресретна група туристи од Германија. Do you know what is happening today in Macedonia? Yes, not Macedonian people choose a new president. We know, but we don't know the political situation. Do you know that you are in the same place with the actual president? Yes, we know it, and my group, you are happy? Yes. Yes. Yes, I was very surprised to be in the same place as your president. As I heard it, and I saw a lot of people around us, and yes, it was a nice experience. Do you know who is actual president? No. I'm sorry. Our tour guide from the day who show us the city, he told today are the elections to are today. So we say, oh, some shops are closed in the city, and we saw in the city also some TV people, and we think, oh, it's a big day for this land. Туристите следеа фудбал, а од другата страна на хотелот, првата пресконференција се одржа 2,5 часа по затворањето на гласачките места. Пендаровски повторно беше во друштво на семејството и најблиските соработници. Представници на СДСМ немаше. Може мал се светлото тоа, ептене директно, некако може. Може малку да се отлутаме. Темно е, пушти до таска. Пендаровски се помири со изборниот пораз. Сакам согласно резултативе кои ги видовме досега да им честитам на победниците, да им посакам успешна работа во следните 4, односно 5 години.
Кажа дека знаелот и СДСМ не стои добро на анкетите, но обвини дека и други за тесно партиски интереси повикале на бойкот поради што загубил многу гласови. На кого сте повеќе лути, на СДСМ или на ДУИ? Не, не сум лут. Не сум лут затоа што ги знаев предходно сите битни параметри на кои почива политичката сцена актуелна во Македонија. Се, може да ви звучи како правење на генерал после битка, меѓутоа на вистина клучните параметри кои доведоа до овој изборен резултат и пред првиот круг и пред вториот особено ми беа познати. Меѓутоа мислам дека покрај другите причини кои ги наведов, мислам дека во изминатиот 5-годишен период имав солиден мандат кој не беше проткан со афери и мандат во кој покажав дека можете да бидете председател на сите. Вие сте професор, кажавте дека се враќате на професијата. Тоа значи дека нема да користите државна пензија? Не. Се враќам таму од кај што дојдов, државна пензија нема да користам. Изборната трка, Пендаровски ја заврши со заедничка фотографија со соработниците. Спите се. Во меѓувреме, штабот на СДСМ се наполни за да се слушне обраќањето на лидерот. Денешниот резултат е разочарувачки. На СДСМ му е зададен тежок удар. Ковачевски најави партиски конгрес и избор на нов лидер и раководство. Пресконференцијата се следеше со разочарани погледи и задлабоченост во телефоните. Ноќта кога СДСМ ја изгуби власта, никој не смогна сили да зборува за личниот придонес за изборниот дебакал. Министерке, чувствувате лична одговорност за резултатот? Лична одговорност за резултатот? Ја има. Лична одговорност, Пасовски, за резултатот? Филипче, лична одговорност за резултатот? Симпатизерите и новинарските екипи брзо го напуштија штабот. Остана раководството на кое му престои анализа за најслабиот изборен резултат до сега. Коалицијата на опозициски партии на албанците вреди освои помалку пратеници од коалицијата Европски фронт предводена од ДУИ, но се смета за победник кај албанците, а речи се известно ќе биде и дел од идната влада. Како вреди ги дочека изборните резултати, известува Хекурена Кифи. Гласачките места уште не беа затворени кога во штабот на вреди на плоштадот од Скендербег во Скопје дојдоа лидерите на коалицијата. Прво Изедмечити, а по него Африм Гаши и Билел Касами. Во штабот во Скопје вчера вечер не беше единствено Арбен Таравари. И додека новинарите го чека првото обраќање, во соседната просторија каде седа лидерите, веќе почна да се слави. По првата пресконференција во Скопје, од вреди најавија дека следната ќе се одржи во Тетово, кон штабот во градот под Шара, и таа политичари, симпатизери и музичари. Во Тетово, пред новинарите застана Билел Касами, за и тој да прогласи победа. Посебна благодарност имаше за една категорија гласачи. Коалицијата Плен е абсолютен победник на албанците. Ова е како резултат на доаѓањето на нашите иселеници. Затоа 100.000 пати велам благодарам на сите тие кои дојдоа и уште еднаш ја направија разликата во татковината. Додека траеше пресконференцијата на Касами, подржувачите на вреди почна да фрлат апчиња. Тоа беше порака за Артан Груби од ДУИ, кој по првиот круг од председателските избори и препиша ефридол на опозицијата за намалување на болката по изборниот пораз. А потоа музика. Забавата од штабот на коалицијата се префрли на плоштад. Поддржувачите на коалицијата Влен вела дека слават победа над зулумот и порачуваат на новата влада да работи за народот. Е, сонде фестон, краси се кафето мај мири. Па тиде партија ќе антмира, ама кина деши тан дројм пак. Просим кај ќе верија рен дрши ме траја, регул, матри, политик, економике, курбарин, рук, да е тенијан, европјан, јо рук, се чишен директот, лида да сот ме пафун, опресим и рук, ме пропарим. Е, сот фестон фитора, и едини се стуј се бинисе фите да тот аж бо за лун торо нешто аспект. А да наш дер дек наш си уршав та три сок ќе пофистојни фитор. А за влез во влада потребен е договор со ВМРО ДПМН. Па го прашавме градоначелникот на Гостивар Арбен Таравари дали веќе има договор.
realisht e ndes kemi biseduar, por në parim jemi pajtuar për disa çështje. Besoj se ditët në vijim do t'ulemi për ta bërë programin për bashkët qeverisës. Плушната програмска разлика меѓу двата субјекта се уставните измени за продолжување на патот кон ЕУ. Вреди е за, ВМРО ДПМНЕ е против сегашниот предлог. Нук кеми биседу по руган европјане по, дуршимет куштету се јан кушти јон едини аджо, веќ дуе тулеми та шовим си да табе, си да табе мањурам. Дисе си да дјеми на координим еде ме фактори ндеркомтар, де бесој се програми ќеверисе скурта шпале до тет што дје ќаме. Таравари вели дека вреди со сигурност ќе биде дел од новата влада и дека заедно со ВМРО ДПМНЕ има добра бројка пратеници за стабилно владење. Не исклучува можноста да има преминување од Европскиот фронт во нивната коалиција. Ако вреди се подготвува за влада, дали Дуј се подготвува за опозиција? Слушнете што за ова на нашиот Зоран Јовановски му одговори Али Ахмети. Пред затворањето на гласачките места во Тетовска Мала Речица се спремаше да заврне. На балконите нестрпливо се чекаа првите резултати. Лидерот на ДПА Мендук Тачи делуваше забрзано. Што очекувате? Не знам. Сепак, функционерите на ДУИ имаа големи очекувања. Голема победа на Европскиот фронт. Нешто на 20 пратеници на 140.000 гласа сигурно ќе го одржат. Можда и втора коалиција во нива на државата. Според податоците за излезноста, веќе беше јасно дека гласачи албанци, меѓу нив голем дел од електоратот на ДУИ, ги бойкотирале председателските избори. Но Арбер Адеми негираше дека тоа било нивна стратегија. Значи, некои граѓани одлучиле да гласат, некои не, некои според информации нели што ги споделуваат самите граѓани што гласаа, некои зеле гласачко ливче, но ниту за еден предлог не гласале, така што нивно слободна волја и убедување за како ќе се однесуваат апропо председателските избори. Се до втората пресконференција во ДУИ се чувствуваше неизвестност, иако првичните резултати одеа во нивна полза. Фронт Европијан приме третиот ми вота да дадем кашо опозиција. Десетици симпатизери имаше во и околу седиштето во Мала Речица. Повеќето со замислен и втренчен поглед во телефоните. Најмногу беа заинтересирани за резултатите во Тетово, за кои час добива информации дека ДУИ води, час дека губи. Подоцна се покажа дека фронтот води пред вреди на ниво на држава, но дека губи во некои од бастионите на албанците, како Тетово и Чаир. Појавувањето на лидерите предизвика еуфорија. Со оглед дека првичните резултати покажуваа убедлива победа на ВМРО ДПМНЕ, од каде најавија владина коалиција со вреди, а не со ДУИ, на Али Ахмети му беше поставено логично прашање. Пар стабилитет. Ковски бориња таки. Значи дека ДУИ уди во опозиција, доколку е така, како опозиција ќе бидете? Ма докато се нук ме лезуат, кој са штетит и дуе стабилитет, и дуе армарија, дуе пармазматика. По еуфоричната пресконференција, на нашиот обид да му поставиме прашање како ќе действува во иднина, Ахмети предвреме им лскавично одговори. Ако не влеземе во влада, ќе влеземе во Европа, да знаете. Господине Тачи, ако не влезете во влада, ќе влеземе. Прашавме неколку мина од приврзаниците на ДУИ, дали ги бойкотираа председателските избори. Не. Секој гласал по своја воља. Вие, например, гласавте за председател? Ја не сум гласал. Дали денеска поддржувачите на ДУИ ги бойкотираа председателските избори? Да, да. Зошто? Па, нашиот председател беше до првиот круг. И више немавме за кого да гласам. Не за бойкот, него наша да... надпревар до тука беше. Немавте надпревар. Фаворит меѓу Силјановска и Пендаровски? Па, немаше... до некој степен. Европскиот фронт освои околу 900 гласа помалку од коалицијата Вреди во Тетово, па изостана поголема прослава низ градот.
Во знам сметаат дека испишале историја, но останаа далеко од речиси 84.000 гласа за Максим Димитриевски во првиот круг од председателските избори и проектираните 10 пратеници. Знам освојува 6 мандати и за нив останува дилемата дали ќе бидат дел од новата влада. Галина Николовска Ризванович. Кога се затвораа избирачките места, атмосферата во штабот на ЗНАМ во Скопје оставаше впечаток дека се подготвува прослава. Очекувањата беа големи, бидејќи во првиот круг на председателските избори лидерот Максим Димитриевски освои околу 84.000 гласа, што според симулациите даваше надеж за 10 пратеника. Добро вечер на сите. Здраво. За пратеничка група Патен потребни се 5 пратеника. Набрзо по доаѓањето на Димитриевски почнаа да пристигнуваат и првите пребројани гласови, а кај присутните се подгреваа и очекувањата. Знам дека председателот ни честиташе пратеничка група. Веројатно ги има тоа информациите дека ние имаме пратеничка група и лично јас сум задоволна со тоа. Еве, пошто е почеток, ќе бидеме скромни, како и народот, а за наредната прилика секако ќе биде онака како што треба. Со оглед дека знаме се уште млада партија, со мал временски период на постоење, со се уште мал број на членови и активисти, така да ова е сосема солиден резултат, ние сме задоволни. Како поминуваше времето и се зголемуваше процентот на обработени гласови, стануваше се поизвесно. Знам, има послаб резултатот пред две недели. Исходот сепак беше протолкуван како успех. Ке имаме повеќе од 5 пратеника во собранието на Република Македонија и тоа за еден млада политичка партија е несомнено извонреден резултат. Првичните резултати не се во насока на тоа дека гласовите ќе го достигнат бројот на гласови кои ги достигна Димитриевски за председателските. Дали тоа ве обесхрабрува? Не, напротив, ние знаевме дека председателот на партијата има Максим Димитриевски како председателски кандидат, има исклучително повисок рейтинг политички од самата партија ЗНАМ. Повесело и пораздвижено во штабот стана по 22 часот, кога се очекуваше обраќањето на Димитриевски. Верувам дека овие избори ќе бидат дополнителна поука за сите останати политички субјекти кои што гравитираа до сега на политичката сцена. А за нас, од ЗНАМ, гордо можам да потврдам дека ЗНАМ од вечерва ја започнува својата борба за достоинствена Македонија. Димитриевски порача дека дополнително ќе се одлучува за можни коалицирања и дека не размислува да ја замени градоначалничката со владина функција. Ќе останам доследен на моите ветувања и секогаш со кумановчани и со граѓаните на Македонија. Единствено можам моите добри практики од Куманово да ги спроведам на дело. Според првите симулации за пратенички мандати од вечерта, носителите на листи од ЗНАМ во сите изборни единици, освен во шестата, влегуваа во собранието. Кувавте може би повеќе со оглед на резултатот на председателот? Па ние бевме многу скромни, водевме многу позитивна кампања, скромни бевме во очекувањето, се обидуваме нашата програма да ја доближиме до што е можно повеќе граѓани и мислам дека се резултатите во ред. Така, спремни сте за во влада? Не сме воопшто разговарали за тоа, има време од утре. Како што изјави председателот, ние вчера воопшто немавме ниту еден пратеник, сега имаме пратеничка група, така што резултатите се одлични. Очекувавте ли по-голем број, повеќе да добиете? Секогаш може и по-добро, се разбира, но резултатите се одлични. Во мирна атмосфера продолжи прославата во штабот на ЗНАМ. Дел од присутните се веселеа надвор со музика, а раководството се повлече во канцелариите зад затворени врати. За исходот од двојните избори, причините за него, идната влада и предизвиците за неа, во продолжение разговарам со универзитетските професори Владо Вучковски и Александар Спасеновски. Оваа средба ја закажавме уште пред две недели. Во студиото се Александар Спасеновски, универзитетски професор, поранешен пратеник. Добро вечер. Владо Бучковски, исто така универзитетски професор, поранешен премиер. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Се договоривме на 25 април, дека ќе се видиме на 9 мај. Евене пак заедно. Спасеновски 431 000 на контото на
ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН е се враќа на бројките од 2016-та па и предходно. Ниједна анкета ова не го прогнозираше. Можеме се согласиме дека анкетите на агенциите за истражување на јавното мислење во голема мера се разликуваат од најважната анкета, а тоа е гласањето на граѓаните, и се согласувам со вас дека овој изборен резултат сметам дека представува едно мало чудо, не само за оние кои што ги наблюдуваат изборите, туку мислам дека истото можеме да кажеме и за самата ВМРО-ДПМНЕ. Факт беше очигледно јасно беше дека партијата ќе победи, но олку голем драстичен резултат, толку голема поклонета доверба од страна на граѓаните, мислам дека никој не очекуваше. Што се случи? Се случи бран некаков кој што тргна со председателските избори? Мислам дека овој станува збор за еден бран во најава кој што можеме да го лоцираме некаде еве во последните две години, кога навистина драстично беше незадоволството на граѓаните од перформансите. Може би уште од локалните избори. Од локалните избори, од аспект на незадоволството на граѓаните од перформансите на владата. Жолтиот картон беа локалните избори, а ова е финалната пресуда на граѓаните во однос на начинот на владењето на коалицијата СДСМ и ДУИ. Тука исто така има еден наратив кој што подолго време се повлекува не само на овие избори, туку неколку изборни циклуси наназад, а тоа е едно чувство кое што порано лепдеше на маргините на политичката дебата, сега стана дел од политичкиот мејнстрим, а тоа е дебатата за окупираната држава од страна на ДУИ, односно институциите на државната власт, и нели тој наратив дека треба да се вратат граѓаните државата и повторно таа да почне да работи не само за одредена политичка партија, туку и за сите граѓани. Сметам дека тој комплот на лошите перформанси на владата и чувството на изневереност и отуѓеност на институциите на државната власт резултираше со оваков импресивен резултат. Секако тука не треба да го исклучиме и големиот бран кој што се случи после тестот, односно првиот круг на председателските избори, кога веќе стана повеќе од се јасно дека новиот победник е ВМРО-ДПМН, дека разликата помеѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ во однос на председателските и во однос на парламентарните избори ќе биде драстично голем. Професоре Бучковски, СДСМ е на историски минимум. Вие помалку во обид да ги храбрите членовите на СДСМ пред две недели рековте, мислам дека ќе проработи гордоста Кајнев и дека може да очекуваме изголемување за 30.000 од таа бројка по првиот круг, која што исто така изгледаше прилично ниско, а беше 180.000. По вчерашното гласање уште пониско. Што се случи за СДСМ да дојде до ова ниво? Мислам дека се покажа дека во првиот круг на председателските избори околу 150.000 членови симпатизери на СДСМ го поддржале Пендаровски. Покажуваат резултатите дека моите предвидувања дека ќе се пробуди и наето, дека не сака да бидат понижени, не се остварија. Ко крена бројот на гласови за некаде 70.000 Пендаровски, но не успеа СДСМ од она граница која предвидува во најлошите сценарија. Јас на 2-3 недели пред изборите слуштав од еден влијателен истражувач дека веројатно во тој момент вреди СДСМ меѓу 160 и 180.000 гласови. Јас не сакав да поверувам дека тоа е возможно, но анкетите кои покажуваат двојна предност на ВМРО-ДПМН, кои беа исто така оценети од СДСМ дека наместо да го мерат јавното мислење и расположението, туку влијаат и креираат, испадна дека и тие не погодија ваков резултат. Ова е огромна победа, незабележена. Ја затоа малку претражувајќи што се случувало, посебно е значењето на оваа победа на ВМРО-ДПМН, бидејќи извојувана од позиција на опозиција. Значи, досега најголемата победа имал ВМРО во 2008 година, кога освои 480.000 гласови, а СДСМ имаше нешто над 230.000 гласови. Разликата тогаш беше 250.000 гласови. Но тоа е во налетот по Букурешт, да, и од позиција, да, но, на власт. Но и тогаш, да речеме, СДСМ имал 27 пратеника, разликата била 36 пратеника, што изгледаше дека е најкатастрофалниот пораз. Ова вчера со 58-18 и 40 пратеници повеќе да ги има ВМРО-ДПМН, мислам дека и резервираните за капацитетот на СДСМ не веруваа дека може да биде ваков резултат. Мислам дека дури и ВМРО изненаден за ваква голема победа, но
Тоа е реалноста. И од денеска натаму прво требаше јас да честитам на ВМРО-ДПМН за убедливата победа, да честитам на Гордана Силјановска-Давкова, новата председателка за нејзиниот мандат. Се надевам дека ќе оправда довербата на огромниот број на граѓани кои гласа за нив. И 20-та сте од правен факултет, правен повторно продолжува да дава кадри на важни државни функции. Да, продолжува таа традиција, останува сега факултетот да го поправи впечатокот од аспект на перформансите на луѓето кои што како кадри на правниот факултет извршувале важни државни функции. Се надам дека во прилика тоа ќе биде така. Има и други претенденти за во влада, веројатно така. Има, професор, ви имате дека колега на вашата катедра, кој што веројатно е потенцијален дека, министр. Дека дел од колегите од правниот факултет ќе бидат дел од тимот кој ќе го промовира и мандатарот, идниот премиер Мицковски. Верувам дека и во кабинетот на новата председателка ќе има дел од колегите кои отворено ја поддржува. Така што ќе видиме како ќе биде. Да речеме, врз основа на моето искуство, јас на победниците би сакал да им порачам дека еуфоријата која беше создадена не е добра за почетокот на нивниот мандат. Да речеме, за нашата идна председателка брзо треба да излезе од удобниот костим на професорка. Извинио, да речеме, вчера победнички говор беше како предавање за студентите на правниот факултет, на политички науки. Таа трансформација не е лесна. Мора поскоро да се случи, затоа што времењата се такви, каде што големи се очекувањата од новата власт, од новата влада, од новата председателка. Левица и знам. Знам, ја проектиравме на 10 мандати, тоа го кажуваа бројките после првиот круг председателски избори, завршува со најверојатно 6. Левица затоа пак имаше 3, мислам дека, по проекциите по првиот круг, ама сега има 6. Значи, тука се случија сепак промени кои што може да ги наречеме и значајни во однос на тоа од пред две недели. Да, тоа е така и очигледно овие избори ни го покажа, парламентарни избори ни го покажа тоа дека граѓаните во првиот круг не гласа за Левица и за Знам, туку гласа за Ванковски и за Максим Димитриевски. И што не е лошо од аспект на демократија, дека тоа покажува дека и на локални избори се гласа за личноста, градоначалник, а и на председателски дел од луѓето гласаат за личност. Да, и сакам да кажам дека личниот рейтинг на Максим Димитриевски очигледно е повисок од рейтингот на самата партија и обратно рейтингот на Ванковска како надворешен уфрлен кадар во Левица е понизок од фактичкиот рейтинг на Левица. Она што можеме да го видиме е дека како резултат нели на еве негативностите на актуелниот изборен модел, Левица иако освои околу 12.000 гласа, ако не се лажам повеќе од партијата на Максим Димитриевски, сепак на крај ќе заврши со еднаков број на пратеници, но независно наспроти сите темни прогнози, очигледно дека Левица има раст, а од друга страна исто пак и партијата на Максим Димитриевски како ново формирана успеа да се етаблира во новото македонско собрание. Доколку направиме споредбата помеѓу перформансите на Левица и на Знам на овие избори со перформансите во 2006 година на НСДП на Тито Петковски на ВМРО Народна партија во тој период ќе видиме дека приближно избор на гласови, односно овие условно речено протестни партии кои што произлегуваат од поранешни поголеми политички структури вредат некаде околу 100.000 гласови, но се разбира со минимална разлика во однос на дистрибуцијата на гласовите на овие 100.000 граѓани кои што вообичаено не гласаат за ниту едно од двете стожерни големи партии, односно ВМРО-ДПМН и СДСМ. Она пак што е интересно да се каже за СДСМ е дека СДСМ оствари околу 70.000 гласови полош резултат од историски најлошиот резултат на партијата или пак околу 350.000 гласови помалку од историски најдобриот резултат на оваа партија во 2002 година, што зборува само за големината на поразот со кој што се соочи СДСМ или пак од друга страна големината на одговорноста пред која е исправена ВМРО-ДПМН да испорача резултати кои што ги очекуваат граѓаните. Професоре, колку боењето на Знам помеѓу двата круга дека глас за Знам е глас за ВМРО-ДПМН, дел од кампањата на СДСМ одеше во таа насока, придонесе можеби за да станат недостижни 84.000 гласа што Димитриевски ги освои во првиот круг од председателските избори за неговата партија. Според моја проценка, ваквиот пат кој е неверојатен, како што успехот беше неверојатен, метеорскиот успех, значи и метеорски пат.
Тоа и се случи за нецели 10 дена, заради погрешната кампања што ја водеше Максим Димитриевски меѓу првиот круг на председателски избори и парламентарните избори. А, значи, на што пред се мислите дека беше погрешно? Помислам дека се обидуваше да биде поголем ВМРО-вец од ВМРО-овците. Uh-huh. И очигледно делот неговите поддржувачи го избра патот кој води до изворот, а не да одат од околу преку него, затоа што на крајот на денот се покажа дека за прв пат, тоа требаше да го потенцирам, за прв пат ВМРО-ДПМН, кога победува, не му треба некој понтонски мост за да дојде до мнозинството. Да се подсетиме, 98-та беше демократската алтернатива, 2006-та, колку и да се јути Тито Петковски, без него не можеше да се направи мнозинството. Сега, комотно тоа може да го направи, затоа на крајот која ќе поентираме што и како се нашите очекувања, значи, денес апсолутно јасно дека не треба многу да се труди, дури не му ни треба, знам, иако предпоставувам дека ќе го земе, бидејќи ќе му треба и она другото мнозинство, може би од 2/3, за да биде промовирана новата влада, што изгледа возможно денес како се погледнат бројките. Спасеновски, ако кај знам кокетирањето со тоа дека може би утре ќе бидаме дел од владата, очигледно не даде резултат, тогаш кај Влен се чини дека тоа даде резултат. Влен не само што не падна, туку додадоа, имаат некаде околу 20.000 гласа повеќе од резултатот на Таравари во првиот круг на председателските избори. Го чувме Касами како и се заблагодарува на диаспората. И рече 100.000 пати благодарам на диаспората што дојде денес и не поддржа. Што мислите вие за резултатот во условно кажано албанскиот кампус? За прв пат Дуи се соочи со еден организиран, би рекол, противник од другата страна во лицето на албанската опозиција и резултатите од овие избори тоа практично го покажуваат. Дуи, врз основа на еден коалицијски инженеринг, се обиде и делумно успеа во тоа да создаде политичка коалиција која што ќе има повеќе гласови и повеќе пратенички места од гласовите кои што ги доби албанската опозиција, меѓутоа во реалноста факт е дека станува збор за изедначен, приближно изедначен број на гласови, и во таа смисла само би ви упатил внимание на неколку примери. Да речеме, доколку ги земеме резултатите во два важни бастиони за албанците, тоа е општината Чаир и општината Тетово, ќе видиме дека таму албанската опозиција освои повеќе гласови од партијата Дуи. Гостивар како важен центар има приближно изедначен број на гласови, но од друга страна пак Струга и Кичево се местата каде што Дуи оствари убедлива победа во однос на Вреди, што не доведува до заклучокот дека навистина стана збор за изедначен број на гласови, со таа разлика што сметам дека на овие избори, независно од бројот на освоените гласови, ако ги анализираме концептите со кои што настапуваат двете партии, Дуј од една страна и коалицијата Влен, односно Вреди од друга страна, очигледно е факт е дека концептот на Дуј за активен бојкот на претседателските избори доживеа пораз и тоа го покажува денешните резултати, меѓу друго и врз основа на процентот на излезност во албанските средини. Кратко само, има простор Пендаровски да биде лут и да се чувствува изневерен од Дуј? Сметам дека со оглед на начинот на кој што изминати 5 години се однесуваше председателот Пендаровски, има простор да биде незадоволен, но тоа во ниту еден случај нема да го промени и немаше да го промени изборниот резултат, но впечатокот финалниот исход од председателските избори, но сепак впечатокот во однос на големината на поразот немаше да биде вака драстичен како што е сега. Факт е дека дуј му заврте грб на актуелниот председател Стево Пендаровски, тој има апсолутно право да биде лут на тоа. Професоре Бучковски, има ли право Дуј да се лути тоа што Мицковски очигледно тргнува во тоа идната влада да ја прави со оние кои што освоја помалку пратеници на вчерашните избори? Сега можеме да дискутираме колку од гласовите на контото на Европскиот фронт се, условно кажано, гласови на бошњаци, на турци, на роми, но 19 мандат има Европскиот фронт, 13 има коалицијата Вреди. Тие самите се договараа, затоа што 2/3 од структурите кој беа околу Груевски, се околу Мицковски. Мајскиот договор беше во слични околности во 2006 година. И врз основа на тој искуство треба да влече искуство сега Мицковски. Дали партијата на албанците, која е победник, значи сега, дали имало тамо
еден пратеник заради поддршката на Курто Дудуш или заради поддршка на неколку заедници на башњаците низ Македонија или некоја турска заедница во тројката што гледаме или четворката што не успеа да земе пратеник, е прашање кој тие ќе го расправат веројатно, но очигледно тргната е натаму работата. Мицковски да го покани Влен да му биде коалиционен партнер. И ДУИ, според тоа денеска што го гледаме, веројатно ќе биде опозиција заедно со СДСМ и со Левица. Може би со ЗНАМ, не знаеме. Но очигледно дека победничката коалиција е таа. Од една страна ќе биде ВМРО со Влен, оние кои изгубија се СДСМ и ДУИ. Владеачката коалиција, впрочем, целата кампања и овој квантум на гласови што го освои ВМРО ДПМН, според мене се должи на еден вид на кампања кој беше крајно популистички, ги мотивираше албанците да тргнат не само против ДУИ. И тоа е се опасноста замката во која влегува Мицковски. Тука треба биде крајно предпазлив во следните чекори кои ги води, затоа што мислам, оние извици учека на плаштадот, оние од другата страна провокации, оставија на крајот од еден исклучително демократски процес, горчина кај оние кои гледат малку подалеку, а не до формирањето на владата или до промовирањето на новата председателка. Ке биде ли ЗНАМ дел од новата влада? Што е вашето чувство? Кратко, затоа што сакам мислам още една тема да отвориме. Мислам дека е поверојатно дека ЗНАМ ке биде дел од едната влада, предводена од ВМРО ДПМН, заради повеќе аспекти. Прво, заради природата на постојањето на таа партија. Таа партија, сметам дека надвор од владата е осудена на политички неуспех, да речеме, од една страна, од друга страна сметам дека е и прагматично гледано за ВМРО ДПМН е добро да има колку е можно постабилно и поизвестно и поголемо политичко мнозинство блиско до две третини или дури и две третини кои што ќе му возможи да атерира низ лавиринтите на политичките проблеми со кои што ќе се соочи едната влада. 58 ВМРО ДПМН и 13 вреди. Тоа се 71 и 6 ЗНАМ, 77. Дали и вие сте поблиску до овој став дека ЗНАМ веројатно ќе биде дел од владата или? Така најавува Мицковски. Јас ја правам анализата што би било искуството ако го земе во предвид од 2006-2008. Одлуката е негова. Брзо се догоди на локалните избори, можне после локалните избори или до локалните избори да има други претумбации. Има комоција, што сака може да прави Мицковски. Според мене може да ги земе и двете партии ако сака, освен оние кои смета дека се контаминирани во ДУИ и да владее комотно, да прави уставни измени како што ги најави, значи уставни измени треба да го намали парламентот на 90 пратеника. Треба да прави уставни измени за една изборна единица, треба да прави уставни измени за начинот на кој ќе се бираат членовите на новите министерства, судскиот совет, советот на јавни обвинители. Јас би му додал веќе ако толку правим уставни измени, она што јас навивам да се случи да го смениме уставот и да продолжиме напред кон Европската унија. Можно ли е тоа да се случи? Што мислите вие? Ако не се случи во овие први 6 месеци, мислам дека нема да се случи за време на владењето на Мицковски. Веројатно има и обратни тези дека првите 6 месеци ќе бидат купување време. Јас мислам дека во овие 6 месеци или барем до крајот на годината ВМРО ќе направи рефлексија на целиот тој аспект поврзан со уставните измени, со европските интеграции. Очекувам некакви обиди за подобрување на политичката позиција во која што се наоѓа Македонија. Денешните изјави од страна на официјална Софија не упатуваат на тоа дека ќе има промени во позициите на официјална Софија, но сметам дека барем до крајот на годината партијата ќе се посвети во насока на подобрување на позициите и тегнење на определени аспекти од тој договорот и обврски пред кој е исправена Република Македонија. Не очекувајте одстапки, тоа се пораките од официјална Софија на кој што се реферира професорот Спасеновски. Ве изненадуваат, професор? Не ми изненадуваат. Мислам дека тие се стартните позиции. ВМРО ДПМН не треба да направи обид, бидејќи имаше некои навестувања со нова уставна комисија, со некои дотерување на преамбулата. Историска мислите? Да. Не, нова комисија за уставните прашања, да видиме дали можат поинако да бидат обликувани, што биле прифатливи за мнозинството пратеници. Зашто во првата фаза треба само да го отворим уставот, нема да навестиме дека ќе затворим успешно. Значи,
Јас кога би бил во таа позиција со ова комотно мнозинство, би го направил првиот чекор, би ги отворил уставните измени без да претендирам дека ќе се завршат успешно, ако во меѓувреме нешто не се дотера од она што го бараше ВМРО-ДПМНЕ како дополнителни гаранции или некој одстапки од страна на Софија. Јас не очекувам одстапки од страна на Софија, не верувам дека може на подобро да се подобри преговарачката рамка, така што таа е рамката во која треба да се движи ВМРО-ДПМНЕ и новиот премиер Мицковски. Добро, толку е времето. Благодарам за овој разговор. Толку за вечера. Пријатно до понеделник во 20:15.